Ви благодарам, претседателе. Почитуван премиер, од вкупно четири основи кои што ги кажав, успеавте да побиете само една, за која што јас немав информација, а вие, ете, ви ја доставиле во меѓувреме на мобилен. Тоа значи дека ликот наместо една година, тоест 4 години да земе во една, тој земал три плюс една, што секако дека може. Остануваат дискутабилни основот по кој што е издадено уверението, тоа е член кој не постои во статутот, потоа печатот кој е во правен промет 8 месеци по згаснувањето на правното лице, кое е приватна високоздравствена, тоест установа образовна, и останува дипломата која што не соодветствува на прилогот. Значи, еве го прилогот како треба да изгледа диплома, еве ја како изгледа. Не знам дали знаете, бидејќи јас бев прва генерација на новиот ЕКТС трет циклус на студии, на цела генерација УКИМ, каде што вие работите, ги повлече дипломите откако ја увиде оваа грешка и потоа издаваше нови дипломи. Навистина ме радува фактот што ќе пуштите просветна инспекција. Впрочем, мене ми пуштале просветна инспекција и Спиро Ристевски и Драги Рашковски, така што ме радува и зголемувањето на критериумите. Ние на Правниот факултет имаме акредитирано списание во Скопус, така што се надевам дека оваа тема нема да ја забошотите и нема да направите дополнителен владин кавер-ап, затоа што, не заборавајте, имаше ситуации, керки на наши професори на Правен факултет, советници кај Пендаровски, кои што буквално за запирки им висеа кариерите, а ова ќе мора да се сложиме дека не станува збор за запирка, туку за суштински правни пропусти. Ви благодарам. Немам дополнително прашање. Благодарам.